Овој пат имаме нешто и од Битола. Да, имаме од Битола проект за кој што ни пренесува информации нашата колешка Емилија Мисерлиевски. Имено станува збор повторно за младите, овој пат младите од Пелагонискиот регион, кои што преку креативни изработки промовирале решенија и иновации за намалување и подобрување на енергетската ефикасност. Тие ги представија своите идеи на самот нова енергетска визија за Битола во организација на МКЦ од Битола и Екосвест. А исто така и е дел од проектот Битола без јаглен, кој има за цел да ја подигне јавната свест за штетноста од користење фосилни горива во рек. И добро е кога имаме млади кои што се иновативни, креативни, имаат своја визија или своја идеја која што сакаат да презентираат. Повеќе за ова во продолжение ќе ни каже Емилија. Домашна инсталација која преку телефон ги управува сите електрични апарати, но и преку сензори го информира собственикот за пожар, поплава или друга несакана појава во домот. Изработи ученикот Мартин Наумовски од Битолското средно техничко училиште Ѓорги Наумов, кој заедно со своите соученици се надпреваруваше на настанот нова енергетска визија за Битола во организација на МКЦ од Битола и Екосвесто Скопје. Целта на оваа инсталација е да можеме да работиме преку телефон, а да не сме дома. Го палам болјаро да ми се стопли, кој си дојдам топла вода имам. Освен болјар и светлики, што друго на овој начин може да се прави? Се, ролетни имаш, имаш електроприхватни брави за дома да му отвориш на тој што е предпорто да му отвориш од дома. Има сензори за вода во купатилото ако се поплави. И тоа се е поврзано на Wi-Fi и на телефонот ќе ми стигне, например, ако е поплавено купатилото. Сензорот ја забележува водата и ќе ми стигне на телефон дека има вода во купатилото. Учениците од техничкото училиште изработија и робот кој гасне пожари и ги штити човечките ресурси, вентилатор на температурен сензор кој самиот се вклучува и исклучува, улични семафори на сензори. Ако сензорот детектира дека има возило само од едната страна, тогаш ќе вклучи зелен семафор за возилата што доаѓаат од едната страна. Но ако детектира дека од двете страни има возила, тогаш автоматски се вклучува фактички од број во микроконтролерот за и ги вклучува, значи ги менува светлата. Цело време ќе му вклучува пример еднаш на едниот зелено, после на другиот. А ако случајно нема ниту едно возило на раскрсницата, автоматски за се заштеди, значи електрична енергија, семафорот свети само портокалево, фактички трепка од сите страни. На сајмот беа презентирани 10 технички изработки кои ја представија идејата на младите за енергетската иднина на Битола. Имаше и изложба на 23 технички илустрации, изработени од млади од 15 до 35 години. Примерите вклучуваат обновливи извори на енергија, технологии за складирање енергија, енергетски ефикасни уреди. Работиме на програма за праведна транзиција, за вклучување на сите заинтересирани граѓани, институции, организатори, организации и чинители да бидат дел од овој долгорочен процес кој што ќе значи преобразба и понатамошен развој на Битола без јаглен со користење на иновативни и вистински решенија во енергетскиот и праведен, да речеме, развој на градот. Во склоп на настанот имаше и симулација на кафетерија со импровизиран кафебар, каде што посетителите можеа да си нарачаат кафе преку посебно креирано мени што ги содржи проектите. Младите со скенирање на некои од тие проектите, значи по нивното читање ќе можат да си нарачаат кафе, тоа не е културата наша на битолчани, 12 часот кафе ќе има да излезат, а со тоа и да научат тука нешто, тоа е и нашата мисија на граѓанските организации да мобилизираме заедницата, особено целната група нас ние млади, да ги потикнеме да излезат од таа рамка на секојдневно размислување, да се потикнат самите со нивните креативни размислувања. Настанот е дел од проектот Битола без јаглен, кој има за цел да ја подигне јавната свест за штетноста од користење фосилни горива во работењето на термоцентралите во Битолскиот регион.